Нема мир без чиста животна средина. Ова е ставот на активистите од Сдруженијето Здрава Котлина, кои изминатите 3 години се борат против отворање на рудникот кај селата Иловица и Штука. За нив рудникот е затворено прашање, бидејќи не размислуваат за друга можност за овој регион, но сметаат дека има уште многу отворени еколошки жешки точки на кои мора да се работи и да се лобира за нивно решавање. Моментално наш приоритет ни е рудникот, зашто сме веќе при крај, гледаме дека се стивнува работава, но стануваат тогаш други проблеми кои што не смееме да ги игнорираме. Која е поентава ако ние го сопреме рудникот сега и ги сопреме сите овие отровни хемикали што они ќе ги користат, сака да ги користат, а во исто време имаме депонија во Добрашинци и таа гори и сега од таму изгореното ѓубре, тие токсични материи што и таму ги има, се пренесат на секаде во котлина. Значи не сме завршили комплетно. Тануше вели дека проблемите со животната средина не се едноставни и лесни, но мора да се мрдне од место и да се работи на санирање на штетите, како и оспојување добри еколошки практики. Значи, бараме решение. Иако сме свесни дека можеби нема преку ноќ, но сакаме да видиме конкретни активности кои што се базирани на реални основи и кои што имаат дефинирани буџети, а не да имаме само она нафрвалено и она груби проекти, па потоа да имаме и ребаланси. Не, сакаме да имаме конкретно ова за толку, ова вака, онака и да се стои така. Бидејќи ова се работи што не смееме да ги оставаме на страна, бидејќи ништо нема поважно од здравјето и животот на сите нас. За судбината на рудникот кај Иловица и Штука ќе одлучува Вишиот управен суд, откако претходно управниот суд ја поништи одлуката на второстепената комисија, со која се раскина договорот за концесија со компанијата Euromax Resources.